Сѐ повеќе гости од соседна Србија во Дојран. Со отварањето на граничниот премин, голем број на Срби кои патуваат за Грција отседнуваат во Дојран, како на одење, така и на враќање. Велат дека го сакаат Дојран, за да го надополнат својот одмор пред или после летувањето во некои од грчките туристички места. Паралелно, нема гужви и на граничниот премин. А, зато што Дојран, многу лепо језеро. Увек ми идемо преку Дојрана, тамо. Дојран е многу убав, но и езерото. Секогаш кога одиме за Грција, одиме преку Дојран. Преспиевме и никогаш овде немаме гужви на границата. И сега повторно се враќаме во Дојран на кафе, ручек, сладолед. Го препорачувам топло Дојран и капењето во езерото. Па спавали смо овде на Дојрансkom језеру. Спиевме овде и уживавме на Дојранското езеро. Одлично место. Се одморивме и сега тргнуваме за Грција. Нема гужви на граничниот премин. Не ни е прв пат. Постојано доаѓаме во Дојран. Били смо још и раније. На граничниот премин Дојран велат дека нема некоја поголема раздвиженост. Дневно се регистрираат по околу 500 патници за влез и излез од државата, што не е вообичаено за овој период од годината. Претежно Срби. Фреквенцијата преку овој граничен премин на патници и возила во просек е од 500 до 700 патници на влез и излез, од кои најголемиот дел се српски државјани. Интензитетот на преминувањето на државната граница е непроменет поради разреденото пристигнување на возилата. Градоначалникот на Дојран Анго вели дека српските транзитни туристи се значајни за развојот на туризмот во општината. Очекува во наредниот период значително да се зголеми бројот како на домашни, така и на странски гости во Дојран. Сѐ повеќе работиме на промоција на Дојран како туристички центар на српскиот пазар. Веќе низ повеќе медиуми е промовирано самиот факт дека граничниот премин е во функција и дека нивните жители, односно нашите познати туристи, српски туристи, може слободно да доаѓаат во Дојран и да го користат овој граничен премин. Бенефити, како што напоменав, пунктот за брзи тестови, така да сите услови ги Општинските власти во Дојран минатата сезона во отсуство на српските гости забележаа успешна туристичка сезона и убедени се дека оваа година исто така ќе биде добра во поглед на посетеноста. Слаба фреквенција на патнички моторни возила на граничниот премин Дојран за излез од државата кон соседна Грција. Интензитетот е нешто посилен во утринските часови, кога српските туристи, откако престојуваат во Дојран, се упатуваат кон соседна Грција, но не се чека повеќе од 5 минути.